Абе, ало, ноември, от кај да знам кај ќе славам? Па не знам, изгледа на журка кидаме, вија? Ти, а да кај за нова година? За милиони празнични муабети со повеќе од милион и пол пријатели. Активирај припејд пакет за само 99 денари. Изборувај безгрижно со најголемото мобилно и фиксно семејство. Плюс, поднови се со Супер Самсунг за само 1 денар. Најдоброто за тебе, без компромиси.